this conference will now be recorded. Сертифициран тренер за Microsoft и за ISTQB. Предавам во Семос Едукација повеќе од 6 години. Сум сертифициран за курсевите за ISTQB, за автоматско тестирање со Selenium, за курсевите за програмирање и за курсевите за Azure. Освен тоа, работам и во индустријата. Освен делот за тестирање, покривам многу повеќе во делот за развивање на софтвер, односно целосна архитектура, па се до најсетни работи, а воедно сега тренд е делот за тестирање, па затоа еве и јас повеќе сум вклучен во овој дел. Пред да почнеме со делот за алатката, за да ја користиме алатката како што треба најдобро, треба да знаеме прво да тестираме, односно концептите за тестирање и сето тоа, и тоа се учи детално во делот од ISTQB. ISTQB значи International Software Testing Qualifications Board и овие се тие главните кои поставуваат рамките и столбовите што ќе се учи за софтвер тестинг, што ќе работи тестерот и се што е поврзано со тестирањето, тука се поставува, да кажеме, како закон, како устав. Тоа што е најглавното, тука има мапа со курсевите за сертифицирање и највредниот и задолжителниот курс за секој тестер, за да бидете тестер, е овој тука Foundation Level. Значи, овој е курс кој што е повеќе теоретски, меѓутоа ние го правиме и практично, кој се врзува со сите столбови на тестирањето и ова секој тестер мора да го знае. Кога бевме, кога сме кај ISTQB, како што гледате, до крај на октомври 2019 се издадени над 673.000 сертификати низ над 120 земји во светот. Значи, ова е светско познато, се учи секаде и тоа е тоа. Океј, во сајтот имате повеќе информации и за курсевите. Добро е да го поминете овој сајт, да видите малку историјат, што е целта. Додека ние се навраќаме, тука кратко да видиме првично за структурата на курсот ISTQB Foundation Level, кој е основа за секакво тестирање. Како прво, таму се учи делот за општо тестирање, што е тестирање, зошто е потребно, кои се принципите на тестирање, кој е процесот или фазите на тестирање, па потоа се продолжува со делот кои се нивоа на тестирање, кои се типови на тестирање, што значи maintenance testing и што е тоа статичко тестирање, како се прави од луѓе и од алатки. Потоа се зборува подетално за black box testing, white box testing и некои начини на размислување и на работа за да бидете поефикасни, односно со помалку напор да добиете повеќе ефект. Па потоа се продолжува со делот документација, планирање, мониторирање, проценување ризик, следење на ризик и така натаму. И сето ова се предава во СЕМОС, е најпродаваниот курс за тестирање и секој кој што планира да се вклучи во оваа сфера мора да помине низ тој курс. Тоа што сме ние тука денеска се вика Azure DevOps или Azure DevOps, па може би сте слушнале, може би не. Ова е алатка, е, да не кажам најпознатата, туку меѓу двете најпознати алатки за софтвер тестинг, како конкуренција на Azure DevOps на делот за тестирање е Jira-та, меѓутоа Jira-та е можеби помалку од една шестина од оваа алатка. Значи, ова е обемна алатка која внатре ги вклучува сите засегнати страни за еден проект. Добрата страна на ова Azure DevOps е што сите може да имате бесплатен пристап во оваа алатка и плюс може да активирате 30-дневен пристап за да имате уште повеќе, да кажеме, функционалности. Ова е адресата или само на Google пишувате Azure DevOps и ви се појавува, гледаме повеќе луѓе работат заедно за подобар, поефикасен и поквалитетен софтвер. Тестерот е овој тука со епруветата. Океј, само се најавувате тука со Hotmail, Outlook или Livemail и потоа ќе имате пристап натре. Јас бидејќи сум најавен, директно ќе отварам. Ова е веб апликација хостирана на клауд на Azure. Ништо не хостирате кај вас, се стои таму горе. Како што гледате сега тука, кај мене има повеќе лево ова се организации или компании, па потоа имаме повеќе проекти тука внатре.
За да се креира нов проект, се избира New Project, се пишува име на проект, некој опис, најчесто проектите се приватни, и тука се избира дали проектот ќе биде по Agile принцип, по Scrum и како ќе се чува кодот. Ова го оставаме, ова го прави, да кажеме, проект менеджерот. Меѓутоа, ете само краток опис. И веднаш ќе се креира проектот како празен проект и тука ги покануваме колегите со кои работиме. Ете, ова е тоа изгледот на нов проект. Имаме тука опција Invite и сите колеги, па дури и вас преку да ве може да ве поканам преку Hotmail или Outlook или LiveMail. Оставаме тоа на страна. Тука е менито и тука се главните столбови на оваа алатка. Делот Overview, тука може да направиме дашборде, односно прикази за се што ќе не интересира. Има дел Add Widgets, поставуваме што не интересира, која задача е доделена до нас, па Burndown Chart и така натаму, и ова е само некој преглед. Другиот дел е делот Boards. Делот Boards се користи за чување на барањата. Е сега тука барањата се во вид на User Story, па тука ќе ги имаме сите таскови, сите багови, па и организација на повисоко ниво, фичери и епик, и тука реално влегува во работа делот за знаење на Agile или Scrum. Чи цела документација на проектот ќе биде во делот Boards и Jira-та реално тука се спојува со Agile-от. Додека Agile, овој Azure DevOps со ствари, има уште повеќе функционалности, делот Repos или Repos се користи од девелоперите на компаниите, тука се чува кодот, вие немате како тестери никаква допирна точка со ова. Делот Pipelines, тука се случува Continuous Integration, Continuous Delivery, тестерите нема директна интеракција, меѓутоа ова е доста широк дел кој е многу напреден. Тоа што ќе работат тестерите или тоа што ни е цел денеска, тоа ни е делот тука Test Plans. Test Plans каде веќе имаме тука повеќе функционалности или ставки кои денеска ќе ги прегледаме и ќе имате повеќе знаење за нив и ќе имате знаење што можности имате со, да кажеме, овие тука. За да не почнам сега со нов проект, јас тука празен, па да го наполнам, ќе губиме многу време. За таа цел веќе тука имам еден така веќе направен поголем проект, со кој веќе ќе почнеме со анализа. Тоа што ќе видиме сега, реално ќе биде цело во вид на демонстрација, не ќе само да зборувам тука да кажеме да читам, туку сакам да демонстрирам директно да видите. Ќе видиме што е тест план, дека во еден тест план има повеќе тест суитс и дека во секој тест суит има повеќе тест кейсови. Потоа ќе видиме што е configurations, односно околини или environment. Ќе видиме како рачно се извршува мануелен тест. Ќе видиме што значи shared steps, како во тест кейсовите да поставиме параметри, па потоа како побрзо да пишуваме тест кейс преку така наречен grid view. Ќе видиме exploratory testing со extension од test and feedback. Па потоа ќе видиме како се читат и се гледат резултатите. Океј, сега оставам презентација, па преминуваме директно во алатката. Веќе сум во еден проект кој се вика Parts Unlimited. Рековме, не интересира делот Test Plans, односно Azure Test Plans, и ете веќе се фокусираме таму. Што имаме во овој дел? Кога сакаме да тестираме во оваа алатка, секогаш првично креираме некој тест план. Тест план во прост превод би значело еден фолдер кој ќе содржи многу работи, значи еден поголем фолдер. И ете тука веќе имам некој тест план или може да креирам некој нов тест план. Нека името не значи ништо, еве нека е нов план 2. Create.
И тука веќе треба да креираме повеќе суици. Суиц или повеќе, да кажеме, други фолдери. Се навраќам назад, сакам да напоменам дека овој тест план не е исто тој тест планот во софтвер тестинг што е документација. Документацијата која се планира план за тестирање, тоа е Word документ 15-20 страни. Ова е тест план, така се вика тука во ова алатка. И ете, јас имам два тест плана. Ке го отворам првиот. И внатре во него имам повеќе, гледате, тип на фолдери, или тие се викаат тест суитс. Тест суита значи множество на тест кейсови. Сме во планот. Планот ете од кој датум до кој датум ни е. Тука во трите опции имаме можност за едитирање или за креирање вакви суити како тука долу, како што гледате, тие веќе се деца на планот. Користиме оваа опција тука и креираме new suite, или како што гледате тука од приказот, тоа е тип на фолдер. И ете, имаме три такви фолдери што може да креираме. Првиот се вика static suite и ова е некој статичен фолдер каде креирате што сакате. Значи, ова е баш онака обичен, би кажале, фолдер каде ќе чуваме тест кейсови. Нека се вика static suite и ОК. И внатре во него веќе важи ова тука, и внатре во овој static suite може да креира нов тест кейс, или може постоечки тест кейс да го додавам тука. ОК, ова е прва опција. Да видиме втората опција за суита. Тоа е new suite, па избираме requirement based suite, значи фолдер кој ќе се поврзе со некој requirement. Ете, избрав втората опција. И за requirement based suite ние треба тука преку овие, да кажеме, филтери да бараме за кој requirements не интересира, па да селектираме, еве пример, неколку од нив, па ако за тие requirements има тест кейсови, ќе ги најде и ќе ги стави во тој фолдер. Како што гледаме, за тоа што избрав сега нема тест кейсови, затоа остана празен. И веќе третиот тип на суита е query based suite. Тука имаме можност со повеќе филтери да додаваме и да бараме кои се тие тестови, па само нив да ги додаваме во овој фолдер. Океј, тоа што ни е целта и тоа што највеќе што се користи, тоа е вака static suites. Во static suites потоа креирате нов тест кейс или постоечки. Еве ќе избирам new test case. Зборуваме за мануелно тестирање и ова е тест кейс кој може да се пишува во лист или во Excel. Нека тест кейсот има тука некое име, бидејќи не се фокусираме кон некоја проблематика, само запознавање со алатката, затоа името во ваков случај нека биде тест кейс name, да знаеме што се пишува. Па потоа имаме на кому се доделува, дека статус моментално е дизајн, и тука ги имаме чекорите во ова колона, додека во втората колона имаме expected results. Во чекори пишуваме чекори соред, што би значило пример open facebook.com, expected result, очекуваме successful или да се отвори, или може се остави празно во ваков случај, па потоа enter, да кажеме, username, запрека, password. И така натаму пишуваме чекори. И многу е битно, особено последниот чекор, да има expected result. Нека биде тука, дека кога кликнам логин, очекувам home page to be displayed. И окей, ова се можностите за тест кейс. Освен тоа, тука имаме дел и параметри кои ќе видиме за кратко. Тест кейсот може да го зачувам, save. Има копче follow, што ако некој ќе промени мене, ќе ми стигне мел. Друго, има тука дел за
историја, ако некој сега во меѓувреме ќе смени, тука ќе имам целосна трага кој што правал. Океј, ова е некој обичен тест кейс, ко затворам, ќе се вратиме пак. Друго што имавме, имавме опција Add Existing Test Cases. Некои тест кейсови кои што сте во другите фолдери некаде или друго место во ова алатка, може да ги селектирам, да избирам Add Test и ете се појавуваат тука. Значи, веќе во овој фолдер имам повеќе тест кейсови. Во реалност, овој фолдер треба да има некое значење, пример, треба да има некое подобро име, што би било проверка на еве фолдер за најавување. Па сите тест кейсови ќе се поврзани со најавување на, да кажеме, во апликацијата. Додека сме во делот тест кейсови, тука има три табови: Define, Execute и Chart. Во Define дефинираме тест кейс, во Execute тука реално извршуваме тест кейс. Како извршуваме? Избираме тест кейс и ете ни се појавува горе опцијата за маркирање или опцијата за Run for Web Application. Кога избираме опција Run, се отвара помошен прозор кој ни ги кажува сите чекори што сме ги планирале и тука ќе зачуваме дали тестот бил успешен или неуспешен. Отварам ево овој другиот тест кейс. Овој има само два чекори, меѓутоа не ме интересира што е тука идејата. Вика отвори сајтот, go to page, нека карикираме дека го отворив тука сајтот, велам да, успешно се отвори. Вика check the brand at the top left corner. Ако и ова било успешно, тука штиклирам успешно и велам cell test е успешен, save and close, и веќе имаме статус за него дека е успешен. Нека го отворам другиот тест кейс, па отворам за него run, и во овој случај за овој тест кейс ќе маркирам дека не е успешен, односно ќе кажам дека отвори Facebook, внесув username лозика, меѓутоа ова не ми се случи. Ставам тука X, save and close и веќе имаме резултат failed и за тоа. Значи во execute се извршуваат тестовите, додека во делот chart имате можност да дефинирате тип на репорти. Значи тип на репорти, еве group by outcome. Еве, веднаш ми дава визуелно, па сакам други информации, сакам вака со columns, да ми дава информација run by. Ете. И вака тука помам колку сакам вакви, да кажеме, графикони, и тоа е многу лесно тука се прави, и тоа е голема предобивка од алатката. Океј, оставаме тој дел, гледаме и во другите суити. Во другите суити, одам подолу, во делот Define, гледам има по некој тест кейс. Има по некој тест кейс и окей, и гледаме тука долу горе, веќе имаме некој резултат, вика 3% од тестовите се извршени и од тие 3% 66% биле паст. Окей, ајде погледнеме повеќе извештај за ова и избирам делот View. И ете се отвара, да кажеме, некој репортинг дел. Што имаме во тој репортинг дел? Во тој репортинг дел видовме дека лево се отвори ставката Progress Report, каде што и самото тоа кажува дека тоа е некој репорт за колку сме работеле. Гледаме дека се уште еден тест кейс се користел, дека има 88 тест кейсови, дека 3 се извршени и од нив 2 успешни, 1 неуспешен. Што е целта тука? Имаме готов извештаен дел, каде реално тука може веќе и да филтрираме, меѓутоа оставаме тоа, некои статички деле, меѓутоа помага доста. Океј, одиме првично во делот сега Configurations. Configurations значи во превод environment или околина
каде ќе го извршиме тестот. Моментално гледаме дека имаме една околина и тоа е Windows 10. Windows 10 оперативен систем, меѓутоа ние тука може да кажеме Windows 10, запирка, браузер, Chrome. И тука долу избирам дека ќе кажам браузер да биде Chrome. Добро. Што друго имам во мојот компјутер за да може да тестирам? Па освен Windows 10 Chrome, јас имам Windows 10, меѓутоа овој ќе ми биде со Firefox. Значи само дефинирам околини каде ќе ги извршам моите тест кейсови, ништо друго. Океј, и тука може да имаме повеќе околини. Тоа е идејата, значи configurations е околина каде ќе се изврши тест кейсот, ќе видиме за кратко тоа. И ете, се враќаме во делот тест plans пак. И тука ни се овие да кажеме суитите. И ете, одам во суитата најавување. Имаме, гледаме три тестови. Во оваа суита, во трите точки имам повеќе опции. Прва опција ми е Assign Configurations, дека во кои компјутери или браузери ќе ги тестирам овие тестови. Избирам тоа, гледам моментално е само Windows 10 Chrome. Ако избирам и Firefox, тогаш овие три тестови ќе станат 6. И ето што е наш. Десен клик. Assign configuration, ги избравме и двата, во делот execute сега ако одам, се појавиа 6. Од каде испаднаа 6? Бидејќи тие трите, еднаш ги дава за Chrome, еднаш за Firefox, еднаш за Chrome, еднаш за Firefox, и така веќе ќе знаеме дека ако го извршам сега овој првиот, ќе знам дека треба да го извршам во Chrome и ќе има статус за Chrome. Па потоа истиот во Firefox можеби не ќе работи и го маркираме дека како е таму. Ова е придобивката од configurations и може да имаме колку сакаме, бидејќи како тестери ќе треба да тестираме и во Chrome и во Firefox и во други браузери. И тука водиме некоја сметка каде сме извршиле или каде ќе извршиме. Океј, одам во делот тука parameters. Ова се параметри или варијабли, би кажале, или гледате тука има еден симбол мајмунче нешто. Што е идејата? Тука дефинираме повеќе параметри и за тие параметри дефинираме повеќе влезни податоци. Пример дека ќе треба се тестира со корисничко име и имаме три кориснички имиња кои имаат три лозинки и имаме нормално три градови. И дека од тука може да креирам веднаш некој тест кейс. Тест кейс кој ќе се вика тест кейс 2 и би било Enter мајмунче. Корисничко име, па потоа тука долу Enter мајмунче лозинка и да кажеме клик логин. Е сега зошто ставив мајмунче? Ако одам тука подолу во параметр values, гледам се што е со мајмунче се појавува во една табела. Јас напишав мајмунче корисничко име, мајмунче лозинка, а тие ми беа дефинирани во претходниот преглед сега пред малку, и автоматски знае дека треба да имам овие три кориснички имиња и три лозинки. Што ако тука кажам јас Enter мајмунче лозинка, запирка, мајмунче род. Тогаш ова променлива не се знае и треба тука да пополнам информации за ова за овој параметар ствари. Тоа е придобивката од параметризација. Значи наместо да ги хардкодираме тука вредностите, ги имаме вака готови. Ќе го зачувам ова, ќе направам пак таков пример. Значи во делот параметрс параметри пишуваме, односно променливи. Ако знаеме колку пати, колку ги имаме на нив, и полесно ќе ги нема да ги куцаме повеќе пати. Или се навраќам од делот тест план и во делот тест план ќе избирам од најавување
во define. Тоа беше нашиот прв тест кейс овој тука го павјат. Го избирам него. Open test case. Ете, се отвара тест кейсот. Не се препорачува вака да ги хардкодираме вредностите. Затоа би било тука параметризација. Во ваков случај би било Enter маймунче URL. Enter маймунче username. Маймунче password. Клик логин и потоа други работи. И ОК, одам во делот параметр values и тука сега може да ги внесам input вредностите. Што е придобивката? Па URL знам дека е Facebook, username прв пат ова, лозинка ова. Па потоа ќе пробам пак со Facebook, друг username, друга лозинка и што придобив? Придобив да не треба да креирам сега три тест кейсови за различни импути, туку во еден тест кейс ќе имам различни input податоци. Што значи ова? Еве ќе го затворам save and close. Се навраќам во execute да го извршам тест кейсот name. Да. Овој беше тест кейсот name. Ете ќе избирам тука долу и велам run. И ние веќе за него напишавме три редови со input податоци. Што значи тоа? Веќе тука имам ете next, веќе се остануваат сите чекори исти, меѓутоа input податоците се менуваат. И тоа е придобивка, сега јас тука со три пати next, next, и ги извршам трите случаи. Ете, прв пат нека било се во ред. Со вторите информации нека било се во ред. Додека со третите информации не е во ред. И тука што не е во ред, дека јавува погрешна лозинка. Во ваков случај, кога нешто не се совпаѓа и е со црвено, поставувате дека не се совпаѓа, ке мора и да сликате. Имаме опција за сликање тука, многу добра опција. Избираме дека сакаме да сликаме. Нека сликаме овој дел, дека нека тука не се појави проблемот, значи само онака карикираме. И може да кажам дека во овој дел јавува погрешна, например, лозинка. Оваа можност за сликање има и можност за заматување. Ако нешто не е од интерес или е сензитивно, значи тие делови може вака да ги трнеме. И вака имаме доказ што се случи, ја поставуваме сликата и убавината е дека од овој чекор веднаш креираме баг. Ако избирам Create Bug, сите чекори што сум ги правил до тој момент, ги пренесува тука во багот и гледате и сликата expected беше ова, што се случи на крај, дека било итерација 3, овие податоци ги внесов и дека овие се информациите за компјутерот. Ова е голема придобивка. Значи не се измачив јас да напишам ништо за багот, само сликав, го поставив багот и го пријавив толку. И веќе извршивме еден тест со три итерации, save and close, и тоа е придобивката од параметризација. ОК, одиме следен дел тука, имаме делот runs. Што е делот runs? Избирам runs. И веќе тука гледаме, имаме повеќе, да кажеме, мануелни извршување на тестови. Ете ке го отворам овој последниот, што е пред малку. Вика, еден failed. Имаме тука test results. Failed вика. ОК, отворив тоа, што се случило. Па вика, прва итерација помина успешно. Втора итерација помина успешно. Меѓутоа, во трета итерација вика, во последниот чекор се случи ова. И аха, сега разбирам што се случило, кој извршил, кога извршил, се. Значи, во делот runs, сите тие што ги отворав јас, run web for web application, сите тие извршувања ги дава тука и може да видиме што се случило, како се случило целосен историјат. Одам и следниот дел, кој се вика load test, ова е нешто што мануелно не може да го постигнеме,
Што се прави во load test? Во load test се креира тест за да се тестира колку корисници може да подржи некој сайт. И ок, пример тука, отварам дека сакам нов тест кој ќе биде URL based и ме прашува која адреса ќе ја тестираш. Која адреса ќе ја тестирам? Може да биде пример овој сайт, ако е пример мој, ме интересира да тестирам. Ја пасирам адресата и што друго ни овозможува? Па ни овозможува да тестираме. Дека јас за 5 минути сакам да го тестирам константно Телеком или сакам со помалку, помалку, па потоа со многу, нека биде со константно, со 250 корисници сакам да го тестирам Телеком за 5 минути и сакам корисниците да се од локација, тука само ви ги овозможува, ете, Холандија. Океј, нека ова Телеком load тест. И веќе има можност save и има можност да го извршам ова тестирање. Значи ова мене, ова оствари во реалност, ќе замени 250 луѓе кои во 5 последователни минути ќе го тестираат тој сайт. Нема да го правим со Телеком, јас пред малку пробав ете со Semos, помина тестот успешно, што резултати имаме за тој тест. Дека со 25 корисници го тестирав сајтот на Semos за 2 минути и дека failed request немам ништо, дека реквести пр секунда, значи имало многу реквести пр секунда, овие предизвикале, значи со многу рефреши, автоматски овие се некој вид на ботови, и дека Semos враќал одговор сајтот на Semos за помалку од една секунда. Значи овој сајт толку реквести пр секунд не ги забележува и останува жив, значи нема гајле од тоа. Тоа е некоја лоу тестирање, кое тука е многу автоматизирано, а освен ова лоу тестирање кое е автоматско, имате можност и со Apache JMeter и со Visual Studio. Значи доста ова е напредно и стварно може да тестирате дали вашиот сайт ќе може со толку корисници. Тука имате опција дури да снимите некои чекори, пример да отвори Semos, да кликне распоред, да срча, да прави нешто, па тие да ги дадеме тука како видна структура за да се тестира не само отворање на почетна страна, туку и да ги направат тие чекори, некои вид на ботови во позадина. Океј, следно нешто одиме со делот Exploratory Testing. Exploratory Testing е многу мочен дел на оваа алатка и за Exploratory Testing имаме тука Test and Feedback, еден екстеншн кој е многу познат и кој само Azure DevOps го има. Јас веќе сум го инсталирал и веќе е тука кај мене. Што прави тој екстеншн? Океј. Ова е екстеншнот, го отварам. Ова е некој шорткат до проектот. Како прво треба да го подесам да се поврзе со мојот проект. Тука има повеќе проекти. Нас не интересира, сега сме поврзани со проектот Parts Unlimited Test. Ето ова е тој. Се врзувам со тој проект, Save. И веќе се што ќе правам тука, ќе треба да ми стигне во проектот. За Exploratory Testing не треба некој планирање, туку се стартува сесија. И ете пример да тестираме telecom.mk. И ОК, ова не снима. Што можности имаме? Имаме можност да сликаме, имаме можност notes да пишуваме, дека почетна страна е во ред, имаме можност да снимаме до 10 минути, имаме можност од тука да креираме bug, task или test case, тука е се што сме правеле, и ете пример, продолжуваме напред нешто, да кажеме, еве тука има некој баг како гледате, се појавува некој балон и кај најави се плюс се појавува белата линија. Е сега ова рачно не може со слика со прински бидејќи ни бега. Во ваков случај може екстеншнот може да снимам. И додека ова снима да ги симулирам кај се појавува баговите во ваков случај, еве два бага. Тоа е доволно, па потоа
стопирам и ова видео автоматски се пренесе во историјата. Ако не ќе ме со видео, ако може со слика, што најчесто може, ќе сликаме пак исто, ќе заокружиме кај што се случи, ќе напишеме некоја порака, зачуваме тоа и од тука директно креираме бак. Тоа е убавината. Значи, ова се што сум правил јас, ова ме следело мене, меѓутоа за багот што се појави, пример, ова не беше од интерес, па и ова не беше од интерес. И тие информации горе ги избришав со нормално како текст да бришам, оставив само видеото, само сликата и пишувам баг во делот, најави се, се појавува голем балон, да кажем. Сейв и автоматски од тука пријавивме баг. Еве тука може да видиме каде е багот. Се отвара багот. Значи, ова експлоратор и тестинг, комбинација на алатката и екстеншенот е многу јака страна. Се пријави багот во нашиот проект, стигна се што треба, тоа е перфектно, доста олеснува. Што друго имаме можност преку овој екстеншен, овој се уште снима, преку овој екстеншен, како прво може да креираме тука некој таск, само нека напишам тука таск 1, нема да навлезам, туку друго нешто што автоматизира е пример, ете, ќе одам во делот вебмејл, или окей, ќе одам во делот search, ќе напишам iPhone, ќе кликнам првиот резултат, и реално ќе симулираме те неколку чекори тука, нека е Smart M, нека е тука 12 рати, и ете, нека избирам известиме. И нека внесам мејл тука. Океј, симулирав некои чекори. Се навраќам во екстеншенот и одам во делот Create Test Case. И тука гледам овој каде што сум кликнал јас и се што сум внел ме е снимил. Да, кликнавме search барот, да, внесовме iPhone, кликнавме ова првото, сето тоа и на крај напишавме овој мејл испрате. Да, супер. Ова нека биде тест кейс. Тест кейс испрати барање. Не знам точно што беше тоа копчето, меѓутоа целта ни е не снимил, генерира чекори, еве actions, има плюс можност за expected result, ако гледате тука, може да напишам expected result, и како такво нешто, еве нека тука expected нешто, save, во ваков случај, тест кейсот автоматски ни стигнал во Azure DevOps. Ете, веднаш ке го најдеме. Тоа е овој тест кейс, го отварам директно, наместо рачам да го напишев, веќе стигнало тука. Само да видиме како изгледа. Гледаме, ни кажува многу работи, па ете пример, не разбирам каде е кликот 12, не ми е јасно. За таа цел, за секој чекор, тука има слики. Отварам слика, ете ни кажува каде кликнал или каде треба да кликнеме за 12. Океј, тоа е делот за екстеншенот и екстеншенот плюс, ако платиме тука плюс пари, има можност да се поврзе со оригинални уреди, iPhone и други, па да тестираме од браузер директно во онаков реален уред. Ова екстеншен тука и ова поврзување ниту една друга алатка го нема. Океј, се навраќаме уште ова во делот Test Plans. И во делот Test Plans одам во делот Runs. Што имаме во Runs? Тоа пред малку видовме извршување на мануелни тестови. Меѓутоа тука ни стигнало и тоа што јас сега правев во Exploratory Testing. Тоа стигнува во делот Exploratory Sessions, каде што гледаме дека јас сум отворил еден баг, еден таск, еден тест кейс,
дека тоа сум бил јас, тоа траело толку време и имаме целосен историјат и за извршувањата на експлоратори тестинг. Се навраќам кратко во Plus. Илијата, оставаме тука Progress Report. Да. Е сега, вие, ако се најавувате во ова онлайн алатка, ќе приметите дека ги немате сите опции тука лево. За да имате можности вие да имате целосен пакет, како што е тука кај мене, можете да активирате Trial Account, Trial 30 денови. Како се прави тоа? Ке избирате во Azure DevOps, во почетна страна, тука долу има Organization Settings, и во делот Billing, ке активирате еве ова free trial и ке имате се како што има фиас. Ако вие немате ова, сето ова што демонстрира фиас, односно ви фалат некои ставки, има и друга можност за тест кейсовите, да се креира тест кейс, и тоа се прави преку Kanban бордот. Kanban бордот се наоѓа во Boards. И тука за некое барање од корисникот, веднаш имаме можност, ете, за некое барање, што е тука Doing, имаме можност во трите точки Add Test. Add Test, пишуваме тука нешто и ќе се појави како овој што е тука. Ова е провета, значи имаме еден тест, тоа овој тука, па директно и од тука може да кажам Run Test, па веднаш ми кажува чекорите и може да го извршам тест кейсот. Па ми кажува со речи што да правам, треба да направам во реалност и потоа да маркирам тука. Океј, ова беше демонстрацијата со повеќе делови на тестирање во ова огромна алатка. Овие функционалности ги нема сите во една друга алатка, значи за да ги имате сите овие што сега ги демонстрирав, треба да споите 3-4-5 алатки, да ги користите 5 други алатки за да имате сето ова. Е тука е се во едно и тоа е голема придобивка, се врзуваат меѓу себе, имаме се во централно место и сепак ова е алатка од Microsoft и е доста моќна и доста користена, велам и од сериозни компании. Океј, јас се фокусирав, напоменувам само на функционалност на алатката, не пазев што имиња пишувам, што проверувам, само ве запознавав со алатката. За да се запознаете со алатката и да знаете да ја користите алатката, не е тешко, верувајте, и тоа се учи за неколку денови. Тешкиот дел е вашето размислување, како вие да размислувате како тестер за да пишувате добри тестови. Чи целта не е само да креираме тука стапки како што правев, туку тие да имат некоја вредност внатре. За да имат вредност, за да знаете да пишувате добри тестови, да знаете да тестирате добро, ви ги препорачуваме следните курсеви. Како прво, задолжително тестот Software Testing Foundation Level. Значи е курс кој трае 24 часа, нареден курс ќе биде во 11 мај, ќе биде онлайн и овој курс задолжително за секој тестер. Откако ќе се помине овој курс, потоа како следен се препорачува Agile Tester, каде што се учи за агилна околина, што е агилна околина, како се работи таму и што прави тестерот таму. Па потоа веќе овие двата се за мануелно тестирање, како нареден е за автоматско тестирање и тоа се прави со Selenium. И тоа е еден курс кој го предаваме со програмирање со Java Selenium или со C# Selenium и трае 20 часови и за него имате термин. И курсот што е малку понапреден, што е само за Azure DevOps, што треба знаење за DevOps, не само за тестер, тој е од Microsoft, официјален курс и тој почнува 1 јуни. Тука десно ги имате цените, меѓутоа тоа не е се. Бидејќи присуствувате во ова онлайн обука, имате минус 20% на сите овие цени. Имате минус 20% на сите овие цени и за тоа може директно да ги контактирате ако се одлучите за некој курс. Колешките Симона и Ирена, тука ги имате и нивните мелови, или може да се пријавите во наредните неколку часа преку сајтот на Semus
избирате курсот, па таму избирате копчето Apply и ги пишувате вашите информации. Курсевите ќе бидат онлайн, ќе бидат секој од дома, ќе бидат со оваа платформа и во овие курсеви, освен теоретскиот дел, доста практикуваме и ова што видовте сега, директно тестирање. Па дури тестираме реални познати сајтови од Македонија, па и таму има доста багове. Океј, ова е мојот контакт. И сега е дел за прашања. За прашања слободно поставувајте во чатот. Бидејќи сме многу луѓе, мислам преку чатот ќе оди полесно. Повелете прашања од вас. Повелите некое прашање, било за софтвер тестинг, било за алатката. Дори ако користите Jira, има плагин за ова алатка и се што има во Jira, го експортира тука и тоа е тоа. А видеото не... ке го немате. За се што ќе ви треба, па дури за ова што предавав, слободно ќе ме контактирате на овој имейл. Па и за други информации што ќе ве интересираат и за курсевите, ќе ме контактирате, слободно ќе ви пишувам информации. Значи, ова беше сега кратко, малку на брзина, за толку минути се запознавме со што делови има во можности во оваа алатка, а на курсевите ги поминуваме со задачи и јас, па потоа студентите, сите овие сарети. Океј, што е разликата помеѓу Azure DevOps и Catalon Studio? Catalon Studio реално е за автоматско тестирање, додека тука Azure DevOps е за мануелно тестирање и тука се чува цела документација. Меѓутоа, и во Azure DevOps може да се извршат автоматски тестови. Тие автоматски тестови ќе се напишат преку Catalon или преку Selenium, па потоа се вградуваат тука и се извршуваат секоја ноќ. Значи Catalon е мал дел и тоа е за автоматско тестирање, а Azure DevOps највеќе за мануелно, експлоратори, за документација, за извештај и плюс за извршување на автоматски тестови. Во пракса, видите, сум во контакт со многу компании, па многу сум имал, да кажеме, и слушатели на курсеви, па освен тоа не ви спомнав, сум и консултант и предавам и на, кажем, на конференции, во реалност малку работи се користат, не само от оваа латка, туку и од курсот што учиме ISTQB Testing, во реалност малку компаниите користат. Во последниот курс Azure DevOps, тој курс е наменет за DevOps луѓе, за DevOps професија, таму не се учи тестирање, туку таму се учат Continuous Integration, Continuous Delivery, се учи за source контролата, за планирање на DevOps циклуси. Значи, тој е напреден курс. Курсот Selenium, да не ве плаши ако не знаете Java или C#, бидејќи предаваме и ние во тој курс тоа што треба за Java и за C# и кое програмирање со Selenium, не е програмирање таму со многу класи и некако тешко, туку тоа е мануелното тестирање, го конвертираме во автоматско тестирање. Значи, наместо отвори браузер, има команда driver.get, толку. Значи, за секој збор или интеракција во реалност, имате по една команда и да не ве плаши ако не знаете добро програмирање. Курсевите моментално во наредниот месец, сигурно, минимум уште месец, да не кажам повеќе, ќе бидат целосно онлайн. Не само овие курсеви сега што ги погледнахме пред малку, туку сите, бидејќи поради ситуацијата. Имаме прашање за кого е наменет првиот курс. Првиот курс е наменет за сите тие што планираат да станат тестери, па дури и тие што работат како тестери. Значи, сме имале разновидни луѓе, меѓутоа, дали поради незаинтересираност или не знам што, таму има доста информации,
целостни кои треба да ги знае секој тестер за да влезе во оваа професија. Имаме друго прашање, дали барањата на клиентите ги пишуваат тестерот или тестерот само креира тест кейс? Барањата ги пишува продукт оунер или бизнес репрезентатив, па потоа тестерот се врзува таму и пишува тест кейс. Како тоа изгледа во реалност? Еве тука во Boards има многу барања. Или ете во Kanban Boardот. Тука има многу барања. Тестерот што би правил во овој случај? Веќе ви демонстрирав Add Test можност или друга можност е отвараме тоа барање, читаме и од таму креираме тест како дете на тоа барање. Ама во главно тестерот е за тест кейсовете. Некое друго прашање, слободно прашувајте. Expected result. Во реално сценарио, најчесто се фокусираме на крај, во последен чекор, меѓутоа не е лошо да ги има во секој чекор. Значи добро да ги има во секој чекор. Моментално во Семус ги има курсевите за Foundation и за Agile Level. Во Tech е за брзо време, значи за некој месец, ќе бидат и курсевите достапни, курсевите за Advanced Level. Океј, имаме прашање тука за Agile за групата АВРМ. Ако имате мејлот, слободно ќе пишувате до колегата, па тој ќе ве извести бидејќи колегата Дејан е директно овластен, одговорен за испитите. Selenium курсот уште еднаш. За Selenium го предаваме или со C-Sharp или со Java, зависи од групата. Значи не со двете, или со Java или со C-Sharp, зависи од групата која ќе се оформи. Azure DevOps, имаме друго прашање, е фокусиран мануелно и автоматско тестери. Извинете, е фокусиран за мануелни тестери и за експлоратори тестери. За тоа се користи. Додека тие што пишуваат Selenium, ке пишуваат во своја колина и само ке ги скопираат тука во DevOpsот. На курсевите, имаме друго прашање, работиме секој ден со реални проблеми. Значи сме го тестирале еве сайтот на Телеком и сме откриле над 20 багови. Секој ден кога предавам нешто, тоа нешто потоа давам реална задача да се проба во реален сайт. Па друг ден учиме друго нешто, па пак тоа друго во друг реален сайт. И кога завршуваат студентите, како домашна има да креираат некој ваков проект со повеќе различни тестови се што зборував и на крај се вклучувам јас па проверувам што треба некоја корекција. За да се стане софтвер тестер не е потребно предзнање на програмерски јазици. Значи пожелно е да имате вие познавање на софтвер, меѓутоа иако немате, тоа не е пречка. Бидејќи вие како тестер барате логички грешки. Ако вие сте економист, тестирате апликација за плати или за макроекономија, вие нормално ќе сте многу добар тестер, подобар од девелоперот. Бидејќи девелоперот нема толку поима за економијата, вие ги знаете тие работи, ја знаете природата и вие ќе сте многу подобри тестери. Имаме друго прашање, дали истим ги пишува мануелни автоматски тестови? Не. Тоа се различни тимови. Тоа се различни тимови. Курсот Selenium е реално 5 денови и курсот Selenium е цело време работа во алатката. Значи цело време, да кажеме, програмираме, тестираме. Не е теоретски, слайдови вкупно може има 30-40 за 5 дена, се е онака практична работа, практична работа. Друго прашање имаме дали е добро познава, дали е треба да се знае добро SQL. Добро е да се знае, значи не е лошо, меѓутоа тоа не е некое задолжително барање, тоа никако. Добро да знаете концепт бази на податоци, меѓутоа со SQL пишување прашања не толку. Океј, имаме друго прашање за automation, кои чекори да ги автоматизираме. Тие чекори што ви земат многу време и што ви требаат за regression testing, сите тие ќе ги автоматизирате за да улесните на себе си. Курсот Selenium или Selenium плюс Java,
на сајтот на Семос е курсот Selenium, може да го сурфате него и тука има некои информации, инаку се што постои за Selenium го правиме или со Java или со C#. Ако ви треба плюс информации, слободно пишувајте ми во мејлот, па ќе ви пратам што поточно се учи. Со Postman не толку. Со Postman, значи, кажуваме што е API testing и ги тестираме директно со Selenium. За почетно ниво и за средно ниво, почетниот курс, што реков Foundation Level, тој е задолжителниот и е највредниот. За автоматско тестирање зборуваме за regression testing. Selenium работи на user interface level и таму се автоматизираат визуелни работи, корисничкиот интерфејс. Додека за функционалноста има unit тестови кои ги пишува девелоперот. Имаме пак прашање за автоматски тестови. Ако зборуваме за здрави компании, тестовите ги пишува и имат таму посебен дел за автоматски тестови. Ако вие сте мануелен тестер и не знаете Selenium, немате ни можност да пишувате. Сега зависни во каква компанија ќе се погодите, или тоа нормалата е. Тој што пишува автоматски мора да знае мануелно, ама ги делат работите. Океј, фала ви на времето. Ви стојам на располагање за било какви информации што ќе ви текнат. Го имате имелот, ќе ме контактирате, па се надевам и ќе се видиме на некој курс во Семос или онлайн преку онлайн обука. Океј, поздрав до сите, се најдобро.